Локалната самоуправа на Кочани бара фирма која ќе постапува по налозите за отстранување на бесправно изградените објекти или делови од нив, како и за отстранување на времено поставените објекти за кои не е издадена дозвола. Постапката за избор е започната со објавувањето на јавниот повик за тендерот, а според пресметката, за оваа намена се планира да се потрошат над 330.000 денари. Парите се обезбедени од општинскиот буџет, а со нив ќе се плаќа за извршување на услугата за период од 12 месеци, односно до крајот на идната година. Според техничката документација во јавниот повик, од давателот на услугата се бара да располага со соодветен број работници и градежна механизација за отстранување на објектите, а предвидено е да може да ангажира и подизведувачи. Постапувањето ќе биде по издадено решение за уривање, односно за отстранување на објектите. Рокот за пријавување на заинтересираните фирми по повикот е до 15 ноември. Во текот на мај годинава, од Општинската комунална инспекција рекоа дека до сопствениците на времени објекти биле испратени писмени известувања со барање сами да ги отстранат. Дел од нив го почитувале предупредувањето, а за останатите кои не постапиле по решението, ќе бидат ангажирани екипи за рушење, при што трошоците ќе паднат на сметка на сопствениците.